Сите со нетрпение ја чекаме пролетта, топлото време и прошетките во природа, но за жал токму пролетта е карактеристичен период од годината за сезонски алергии. Со цветањето на дрвјата, поленот се ослободува и разнесува во воздухот, што предизвикува реакции кај луѓето кои страдаат од алергија. Кои се симптомите на пролетните алергии? Алергијата само по себе кажува дека најчесто како симптом може да се јаве чешење на носот, солзење на очите, кивање, болка у грло, кашлица, која што всушност може да трае долго време. Како се дијагностицира и лекува пролетната алергија? Алергиските реакции претежно одеме симптоматски, а во зависност од симптомите, најчесто вклучуваме антихистаминици, кои што доколку не помогнат како превентива од наша страна, пациентите ги упатуваме и на секундарно ниво, односно на специјалист со ОРЛ, УВО, грло и нос, каде што дополнително ординираат соодветна терапија. Алергијата во суштина е неправилно функционирање на имунолошкиот систем, но кои се советите на лекарите? Пациентите кои што пројавуваат алергиски реакции или кои што веќе знаат дека имаат некој вид на алергија, препорачуваме да се јават првин кај матичен лекар за соодветен совет и да избегнуваат делови кај што ги има тие алергени. Покрај конвенционалните медицински лекови, постојат и други природни средства за така наречената природна имунотерапија, со чие користење може да се ублажи или целосно да се отстрани пролетната алергија. Така, на пример, секојдневно конзумирање на една лажичка мед неколку недели пред да почне цветањето на растенијата може значително да ја намали алергијата.